Одбележана 55 годишницата од денот на првиот лет на човекот во Вселената, космонаутот Јуриј Гагарин. Делегација од општина Карпош, предводена од градоначалникот Стевче Јакимовски, беше присутна на свечената средба со амбасадорот на Руската Федерација во Скопје, Олег Щербак. По тој повод презентирана беше тематска изложба „Нашиот Гагарин“ и краткометражен филм за подготовките за првото вивнување во Вселената и обиколување на Земјата за 108 минути. Пред 55 години му се случи една многу убава работа на човештвото, еден храбар човек кој дури го ризикуваше својот живот, Јури Гагарин, одлета во орбитата, леташе час и 40 минути и практично постави нова епоха во астронаутиката. Денеска придобивките од тој лет ги чувствува целиот свет. Веќе овој дел од науката е отиден многу далеку, но првиот пионерски чекор што тој го направи, остави длабоки траги во човештвото и направи нов предизвик. Јури Гагарин е еден човек кој што навистина е светол лик во светската историја. Тој не припаѓа само на граѓаните на Русија, тој припаѓа на целиот свет и нам ни е посебно драго што ние овде во општина Карпош еден ваков историски лик почитуваме, чествуваме и што споменик на Јури Гагарин поставивме токму во нашата општина и токму во нашата општина имаме улица која што го носи неговото име и јас мислам дека околу она што тој го даде за човештвото, целиот свет е обединет дека тоа беше еден позитивен исчекор во новите научни достигнувања кои што денеска сите ние ги чувствуваме во делот на телекомуникациите, во делот на разни други научни откритија кои што се корисни за човештвото. Освен изложбата и краткиот филм на храбриот космонаут, оддадена му беше почит со положување свежо цвеќе на неговиот споменик, како и пуштање на 55 сини балони.